Во нашиот случај ние го прибираме текстилниот отпад, но не оној кој што царински се декларира, него буквално отпадот кој што останува од кројница, го преработуваме, значи го дробиме, развласнуваме и го користиме како полнеш за перници украсни и перници за седење поголеми малку. Тие се два производи кои што досега ги имаме, а сега воведуваме и нови два производи, перници за домашни миленичиња и кукли за деца. Значи отпадот се користи само за полнежот од сите овие производи кои што ги кажав. Ова решение може да се имплементира многу лесно затоа што репроматериалот, суровината за производство имаме, посебно во Штип, па и во дел, поголем дел од Источна Македонија, суровина има во секое време, таа е бесплатна. Значи со мала инвестиција може да се примени. Всушност и нашата идеја беше тоа да го поминеме патот на формирање на вакво социјално претпријатие кое што после како знаење ќе го дадеме на оние групи кои што се најзагрозени. Во нашиот случај во првата година жени кои што останаа без работа од текстилните компании поради ковид кризата, а сега веќе подоцна се фокусираме повеќе на младите. Но ова е само едно од решенијата. Можат секакви производи да се произведуваат, може да се произведуваат бекатон плочки, може да се користи најмногу во светот всушност се користи текстилниот отпад за изолацијски панели во градежништвото. Значи можностите се безбројни, а инвестицијата за почеток на ваков бизнис не е многу голема и затоа мислиме дека може да на некој начин да фати корен.